И поздрав на сите, јас сум Никикс, добро дојдовте во новото видео. Денеска, луѓе, спуштив една нова игра, да речам, ко на PUBG, некој така Battle Royale игра, така да се надевам дека ќе ви се допадни. Имам две освоени, две партии изиграни, две освоени, така да, зверска играва, но ми малце паѓат FPS, дропна едно друго, така да немојте да замервите, се надевам дека ќе уживате, оставете лајк, оставете сабскрајб, а ние се гледаме следното видео, ра па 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 и ра. Или се гледаме на крајот. Еден обичен ваков скоп. Ваму мислам, ама да ги нападна никој. Ако зборувам многу малце вака, пошто сакам да се концентрирам на геймов и да направиме една одлична, одлична победа. Пошто две имам изиграно, како што кажав. Опа, левел 1. Ќе земам 5,56, ова што се како метко и некај, како да речам, куршуми. Затоа што ако најдам, чекај, кај беше тоа? Добро, имам и двоцевка, друго ништо. Значи, играва е, мислам, скоро излезена, па добро е. Значи, све тоа играм се со помалце. Ај, ќе пуштам малце звук. Значи, гледате малце фрейм дропови кај мене, но мислам уште дека не е убаво направена. Се понадевав дека е МК. Значи, не мора ни да ги отварате вративе, само ви се отварат, што е кул. Да видам, ваму е за надвор. Имат 128 души, скоро 130, што е баш кул, на, пошто и мапава, да кажеме, поголема. Значи, за што лагат, се извинувам, но баш сакам да ви ја снимам играва, да видите каква е, што е, и ако ви се допадне, мојте да си ја спуштите. Значи, најдов SMG, што е кул. Уште мислам дека се е во тек на правење играва, значи, што е, што се викате, е демо, но ми се свиѓаше многу, па ја спуштив, тоа што ми фрейм дропат е друго. Да видам дали сум во кругов. Добро, сега ќе видите некоја невероватна работа. Има, значи, тоа на дропоите, дроп, значи, нели, обично дроп како коцка, како нешто, како коцка паѓат. Е, па сега дропов овде е ракета и ко да се преселви некако. Малце намалем ова. Како да се преселви, она, како да летат, значи, ти наеднаш само почви да паѓат. Многу кул. Да видиме навака дали има некој. Не гледам никој јас. Опа, отепани се скоро па 20 души. Да, од 20 души се отепани. 107, ете, ете, видите, ракета напред. Значи, what the fuck, многу е зверско, зверско. Мене играва ми се свиѓат баш. И имат, значи, хеликоптери да се летет, ви се вервите или не. А, значи, ми паѓат фрейм дроп, но шо е тоа? Иначе побитните делови ќе се стане, нема да е, да речам, цел фул гейм, но ако е интересен геймов, опа. Дали некој го зеде хеликоптерот? Го има некој земено хеликоптерот, така да нема шанси ни да го земеме. А баш се понаде, чекај. Да. Го видов се, ама кај шо полето. Ама ајде, се ово име на она дропчено, шо, чекај да видам кај се наоѓат. Како пука, значи, еден шот и готово. На Free Fire има, значи, излезено Кар, но веќе престана Free Fire да играм, затоа што не е тоа што треба да е. Опа, 75 души се останати, 75, 74, 73, ама е. По моја логика, 75. Скоро па 300 куршуми имам за УМП. Проблем ми е што ми лагат, да речам. Играм со едно 20 FPS, ништо посебно. А видов и на PUBG Mobile дека имат излезено first person, што е невероватно. Не на PUBG Mobile, туку PUBG Lite, што тоа нешто се модојне. Нова мапа имат излезено, све ново, но ете, не можам да играм моментално. Како ли не тебе? Добро е, падна, знам дека падна, ми покажа онде. Значи, ја обожавам веќе играва, не се откажувам, мислам, не мислам да се откажам од играва, но, еве, заради лагов, на пример, искрено губам мотивација веќе да ја играм. Значи, летат куршумов, иначе. У, фак, не можам да погодам. Абе, мами. Кај му Готово, ќе го тепам. Вака попрецизно ми е. Дали се багна човеков? Добро, багнат е, шо е багнат. Добро, сега шо е нова играва, значи мора да имат и багои, но а иначе од многу далеку го гледав, пошто имам 8x scope, потрошив 30 fucking куршуми. А, 30, 110 имав. Имам потрошено 60 куршуми. Ау, добро, имам UMP, то ме спаси. Ау, ау, ќе треба да пливам. У, две лепе. Требаше да си пазам јас. Чекај, дали кругов. У, две лепе! Немој да ме заебаваш. Дали до кај мене било? Јас се надевам дека вие уживавте. Оставете лајк, оставете сабскрајб, посетете ја Facebook страната, посетете го Дискордот, значи нова е Facebook страната, веќе скоро недела дена е, скоро една недела е отворена, така да се надевам дека уживавте, оставете лајк, оставете сабскрајб, а ние се гледаме следното видео, ра па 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 и ра.